Министерството за внатрешни работи нема да излегува со податоци, бидејќи истрагата ја води истражен судија. Меѓутоа, кримтехничките вештачења се веќе завршени и во текот на денов извештајот од кримтехничките вештачења ќе му биде презентиран на истражниот судија, кој потоа, зависно од неговата проценка и зависно од другите информации кои можеби ги собрал и од други институции, ќе процени дали, кога и во која форма да ја информира јавноста. Министерке, утврдивте ли дали можеби учествувало и друго возило, затоа што тоа се наметна како клучно во овој дел? Значи, јас веќе одговорив на прашањето дека по однос на суштината и содржината на тоа што е утврдено во вештачењата, прашањата и одговорите ќе мора да ги упатите до истражниот судија, кој е единствено надлежен во овој момент да ја води истрагата. Ние завршивме со кримтехничките вештачења и во текот на денов извештаите за кои добивме наредба да ги направиме, се разбира, наредбата ја добивме од истражен судија, ќе му бидат презентирани на самиот истражен судија, а потоа, зависно од неговите согледувања и зависно од сите други информации со кои располага, останува на истражниот судија да процени кога, дали и во каква форма ќе информира јавноста за деталите за овој случај. Вие само сообраќајно вештачење направивте? Ние направивме кримтехничко вештачење.